И денешната средба е годишното собрание на мрежите на млади фармери, значи годишна средба, каде се одржува по трети пат во Струмица. Манифестацијата етно ден ќе биде значи на 6.10 во село Габрово, каде ќе биде значи промовирана македонската традиција за живување и унапредување на селскиот туризам, каде ќе се потикнат многу млади луѓе за да можат да отпочнат со своји бизниси и да се спречи миграцијата село град. Тоа е единствената цел, каде ќе се потикнат многу млади луѓе да останат во селата и да го развиват својата иднина. Младите фармери пред се треба да бидат сконцентрирани, односно насочени кон создавање на идеи, односно добивање на идеи. Идеите се иницираат или генерираат од барањата на потрошувачите, односно на клиентите. Идејата, иако ќе ја добиеме од директните потрошувачи, наши, односно консументи, ние таа треба идеја да ја провериме, а проверувањето на идејата е да ја раскажеме на помал круг на луѓе кои што ќе анализираат и не треба истиот ден да дадат одговор, односно мислење позитивно или негативно, туку следниот ден откако ќе преспијат. Но таа идеја треба да биде економски остварлива, односно да имаме пари да ја реализираме. Откако ќе ја реализираме идејата, треба таа идеја да ни даде пари, односно да ни донесе пари. А парите ќе ни донесат ако таа идеја биде предходно анализирана добро со бизнес план спроведена, односно сите импути и аутпути, односно користи и трошоци ќе бидат анализирани и секако ќе биде понатамошен чекор. Ако имаме позитивни резултати, односно профит, ќе треба да реализираме, ако не, треба да престанеме и да не бидеме разочарани повторно да генерираме нови идеи од разни извори. Драго ми е што сум денеска еден од презентерите и оние кои што треба да укажат значи, на неколку интересни моменти на кои треба младите фармери кои се преци днината на оваа земја, која првенствено е земјоделска и тоа не треба никогаш да го заборавиме. И мојата функција е тука да се укаже значи, на квалитетот на почетниот материјал, меѓутоа и на крајниот производ. Се почнува од семе и од саден материјал и се завршува со семенски материјал. Она што на што треба да се обрати внимание, тоа е меѓу другото и на потеклото на самиот семенски материјал, меѓутоа посебно би укажала тука на богатата агробиолошка разновидност која што Република Македонија, иако многу мала земја, меѓутоа поседува една огромна агробиолошка разновидност и со неа може навистина да биде конкурентна со земје кои што се неколку кратно поголеми во однос на површината во однос на неа. Меѓутоа, поволните климатски и микроклиматски услови, како и модификациите на континенталната клима од север и медитеранската од југот, прават интересни микроклиматски подречја во кои што може да се одледуваат многу различни култури. Тука би сакала да алудирам и да укажа на користење на автохтониот македонски материјал кој што има наше потекло и кој што е особено поволен бидејќи во Македонија, во главно земјоделството и фармерството се заснова на постоењето на фарми и на земјоделски стопанства, земјоделски домакинства кои што се во главно ситни, односно мали. Произведуваат како за собствени потреби, така и за локалните пазари и на тој начин или екзистираат, или па го надополнуваат домашниот буџет. Една од најболните точки, која што се случува веќе неколку години, значи представува токму квалитетот на семенскиот материјал. Ако појдовниот материјал е со добар квалитет, тогаш можеме да очекуваме сосема добро, рентабилно земјоделско производство, во текот на кое нема да се судруваме со проблеми од типот на појава на болести или многу штетници, користење многу хемиски препарати, а сето тоа се разбира дека значи и дополнителни трошкови. Мислам дека со една интеграција на сите овие фактори кои што ги споменав, можеме да зборуваме единствено само тогаш за одржливо земјоделско производство, што представува и иднината на оваа земја. Пред се, ако се подсетиме на тоа што со години, значи наназад се дава како поддршка, како субвенција на земјоделците, тогаш навистина во Македонија може да се произведува многу квалитетна храна и да се произведува подеднакво доволно дури и за извезување во соседните земји, од каде што верувате дека постои интерес не само за храната, туку и за семенски материјал.